Што точно предвидува политичкиот договор меѓу премиерот Зоран Заев и лидерот на партијата Алтернатива Африм Гаши за предметите Монструм, Алфа, Диво населје, Малиот Алмир? Моите информации се дека она што е договорено е да се побара од Европската Унија со писмо од владата мониторинг или надгледување, набљудување на начинот на кој што овие случаи се спроведуваат, се постапува по нив. Во документ, лиферуван од владината прес-служба, на кој што стојат имињата на премиерот и на лидерот Гаши, пишува дека ќе се бара меѓународна истрага. Не меѓународен мониторинг, како што вие зборувате неколку дена. Јас мислам дека без да се консултираме и со владините партнери, и со Европската комисија, не можеме да испратиме било какво писмо. Дали ова значи, простете за речникот, дека господинот Гаши ги лажел своите гласачи, јавноста, поддржувачи тој ден, бидејќи тој вели дека со Заев се договориле да се побара меѓународна истрага? Васко, ја немам намера да давам квалификација за тоа дали господинот Гаши кажувал или не вистината.